Добро утро, почитувани слушатели на радио Лидер. Еспресо со Златев и Боцевски. Вистина со Златев и Боцевски. Вајстина. Затоа што по цела една недела Ивица Боцевски се врати во Скопје и повторно ми се придружи во оваа емисија, барем денес да истераме заедно, од понеделник ја ќе бегам. Да, нешто по белиот свет. Но Иври не се распас. Добро. Ама тука сме за Thanksgiving, така ли е? За денот на благодарност. Да, добро. Ние работиме. Така што некои американци па сега денот на... може тоа и патка да испечеме. Кюрка, нели? Кюрка, така. Мисирка, пардон. Пришувани слушатели, ние сме политички коректна емисија, па така што нема да кажеме кој го викаат кюрка на македонска. И ако сите знаете, предпоставувам. Тоа е, да, еден... Особено ти од Куманово знаеш. Жител на градот кој што најцрн хумор во и таму прекар кој ќе ти опалат. Готово, ама мора да е нека болен. Не можеш да, да се тргнеш од тој прекар. Да, да. Ти беше во Страсбург таму. Да, како точно. Е ситуацијата на македонците во Бугарија? Имаш некоја информација? Се распраша, виде? Па види, меѓу другото бевме на светскиот ден на демократијата со школото за јавни политики Мајка Тереза, традиционално секоја година одиме. Оно што може да кажеме е дека во моментов тоа прашање е под Министерскиот совет, кој што во отсутство на министрите не може да се они постојано во Страсбург го водат амбасадорите, шефовите на постојаните мисии во Страсбург. Ја имаме таа среќа, таму во моментов амбасадорка е Светлана Гелева, дипломат од професионалниот состав на МНР. Не е. И Светлана Гелева ја има таа среќа или несреќа, мислам дека е среќа да биде заедно со незиниот сопруг Димитар Гелев, професорот, го знаеш од правен факултет, еден од вака најкул ликови. А, Гелев е да, сопруг, не сум знаел тоа. Е, они тие се автори на првата представка на македонците од Омилен Емпирир пред Страсбург. Така Гелев е еден од најинспиративните нели професори. И најинтересните, и најлуцидните. Мене не ми предаваше, за жал. Не ни предава нам како политолози. Но на правниците им предаваше и ние одевме да го слушаме. Mm-hmm. Значи, едно од редките професори со тој епитет. Интересно е да поземуваш книги од него. Например, за разлика од мене што се нешто се под леком со моливка, него со пенкало тоа се прави. И од страна која читаш коментари како глупост, например, пишува и слично. Али добре. Меѓутоа, тоа што таа е таму е еден вид на гаранција дека нема да има некви луди... Олеснувачка околност. Не, нема да има луди инструкции, се сеќаваш на оние инструкции додека се дискутира прашањето за пресудите против Бугарија, Македонија да биде одсутна од салата и такви работи. Сеќаваш, нели? Имавме да. И тука и коментиравме во емисија, така што ситуацијата е таква, тие пресуди Бугарија не ги спроведува, меѓутоа нормално дека ако ништо друго, барем и проширен е кругот на земји кои што бараат тоа да се спроведе. Значи Македонија не е осамена во барањето да се спроведат овие пресуди. Тука скандинавските земји предничат земјите од Северозападна Европа, кај што е чудно некому да не му се овозможи регистрација на здружени заради етничко потекло. Еве, колку и да збориме дека, например, Франција е таква, како земја, нели, Франција вели дека нема малцинства, нели? Да, така, бриджу на националисти. Па тоа, от таму потекнува модерниот национализам. Меѓутоа, сите етнички организации, бретонски, окситански, гасконски, имаат право, регистрирани се, не само тоа, други имаат академии на јазик. Значи, таму во Страсбург немаме издаја за наша работа, тоа е добро. Тоа е добро, тоа си функционира. Функционира, еве, забележав една работа која што сакам убаво да ја проучам, односно имаме една промена кај младите правници од твојата генерација па надолу, именно се разви една интересна правна култура во Скопје. Мислам дека сепак 30 години демократија, капитализам и европска интеграција си го прават своето. Еден млад правник, ако се реши да биде во адвокатура, ти една зацртана патека, таа патека подразбира и еден обштествен активизам, еве да речеме, невладени организации, вакви школи, како Школата за демократија, потоа влез во овие адвокатските друштва како приправник, потоа тука градење на кариера, но забележав дека еден дел од нив веќе сериозно е навлезен во тематиката околу Европскиот суд за човекови права. Се следат представките поднесени пред Страсбург.
коментарите, пресудите и така натаму. Ова ми се допаѓа, морам да кажам. Се развива една правна култура во Македонија, која што јас не сум ја забележал, која што е нешто интересно, истовремено... Дури Ивица го немаше. Ајде. Се случи тука еден бум. Прво излезе извештајот за владењето на човековите права. Ние први го објавивме како медиум. И за напредок ова човековите права од Брисел те повлекува. Да, за напредок на Европската унија. Ние први го објавивме, го имавме ексклузивно, го имаш и ти заедно со нас нормално. Да. Како човек кој... Си го коментиравме таму. Си го коментиравме, си го спремавме, ние пред да го објавиме, ногевме и така. Натаму генерално секој нормален, секој паметен знае дека станува збор за веројатно најлошиот извештај кој сме го добиле во поскоро време. Види, искрено, Македонија напредува се од почетокот до сега, меѓутоа работата е тој напредок се темели на бавно придвижување година за година. Значи, ова е пропадната година, посебно ако гледаме клучните одредници, индикатори по кои што ќе следат Македонија, тоа се политичките критерии, да се разберем. Значи, оваа земја од секогаш успевала и успева да се справи со линиските задолженија, со тематските поглавја, иако и за тоа ќе зборувам и таму има потврлања. Меѓутоа, на клучните политички критериуми, ова е бродло. Видовме, например, една работа која што е катастрофална околу злоупотребата на европското знаменце. Тоа на првите страници од самиот извештај, уште на самиот почеток е тоа... Па не само тоа, да биде работата туш поголема, вели, заради недостаток од планирање. Што значи тоа? Тоа значи дека... Не, да, тоа не сме го проанализирали. Да, сега два дена го анализираме ова. Што е тој недостаток на планирање? Не успеавме да... Абе, недостаток на планирање... Секоја влада прави некаква се своја законодавна агенда. Во тие 4 години, или барем во годината, со која динамика законските предлози на владата ќе влегуваат во собранијето? И како ќе тече расправата? Затоа е смислено, се има процедура и така натаму. Што сака да каже за тоа недостаток од планирање? Сака да каже дека едноставно заради коруптивни... Еве, да го преведеме тоа на македонски. Заради коруптивни цели. Заради цели кои што... закони кои што се од корист со определени поединци или групи. Прекутруба, насила се настојува со брза процедура некој закон да се внесе и да се помине во собранието. Ајде да видиме, сега Европската унија ќе оставиме на страна малку. Кои беа тие закони кои што буквално веќе Брисел не можеш да ги одмолчи? Законот за марихуана, право, чеки. Се сеќаваш дека и тоа требаше да помине со европско знаменце. Да, да. Тоа беше една невидена... Мислам се, ние све средивме, па сега марихуаната остана да средуваме со европско знаменце. Потоа не ги заборавиле овие закони за игри со среќа. Еве, да. Прашајте го Брисел. Колку има европско законодавство во делот на игрите со среќа, Лјупчо? Нула. Ништо. Затоа се празни тие кореспондентни табели што ги викаат. Бехтелиенка, Бехтелиенка, она што го пишува е срамот. Да, директно се спомнати како случај. Она што го пишува е срамот. Дури знаеш што си мислам? Мислам дека Европската комисија намерно го спомнува затоа што знае дека тоа ќе им дојде ним на маса. На маса ним ќе им дојде, Лјупчо, кога ќе биде наше во приближување кон унијата малце по-одмакнато, таа работа да се расчистува. Затоа што сигурно на тој документ работеле врвни правници американски од Бехтел, сигурно документот е направен да биде во нивна кори, затоа што од оваа страна не имало никој што ги бранил државните интереси. Од оваа страна само се гледале две работи. Се гледала корупција, кој колка и провизии ке земе, и втора работа што се гледала политичка корист. Односно, мислам дека во ДУИ мислеле, ако помине Бехтеленка, дека Соединените Американски држави ќе ги поддржуваат нив како политичка партија. Тоа било. Океј, да. Овие делови веќе граѓаните во Македонија не ги ги знаат сите. Добро. Во однос на извештајот. Сега има некој од СДСМ кои веруваат дека ова е позитивен извештај. Добро се. Со 9 единици не можеш да бидеш
ни доволен, не па да бидеш многу добар, добар или одличен. Ништо, вика нема прогрес. И тоа не било каде, рековме, кај клучни критериуми. Ти имаш, значи ова е као да си ти ученик, имаш кои се клучни предмети, не знам, у основно, имаш 9 кеца, македонски, математика, значи... Да, да, да. Онака некои клучни предмети... Хемија, физика, биологија. Хемија, физика, биологија, некој орден. И имаш двојка физичко. Не, так. Петка имаш физичко, да. Двојка имаш по ОТО. Она, ние го викавме општо техничко образование. Да, така беше, или ОТП. ОТП, сега не знам дали постои воопшто, може и да не постои, не знам како е време. Да? Но така, забавен предмет, не е небитен скрос, ама далеко е од математика и македонски. И по домаќинство имаат четворка. Имавте вие домаќинство? Немавме ние домаќинство. Али, ама она битниве предмети, ништо, физика, нули. Хемија, биологија, информатика, историја. Да. Ликовно имаат тројка, пример, и тоа е учеников наш, што се нарекува Влада. И... Не, има А, има и петки. Пази, Владите на сада само по ликовно, по музичко, секаде каде што требаше да има уметнички дојам, во минатото има петки. Сега и таму имаат нули. Значи, веќе и тоа го нема, еве да знаеш. Е, добро. Е, сега, да се вратиме... И сега, ако е толку позитив, негативен извештат, на сите им е јасно. Па ви го виде евроамбасадорот Гирсе... Евроамбасадорот Гир беше како добар класен, дали го забележа она? Да. Кој што на родителите и вика, добро, де, еве, 9 единици се, ама ако седнеме, интересна, еве го ноември, беше... до јуни, нели? Ке средиме, ке се спремате, ке учиме. Ке се спремате, ке учиме, дополнителни часови, нели? Да. Дава една позитивна нотка, иако резултати... Нема, нема. Бојан Маричич излегува и вика, ВМРО ДПМН е нацртано како виновник. Абе, жив е, еј. Добро е. Ама ВМРО било криво за вакви Значи, тиви. Секој пат која ќе се појави по долго отсутство, јас сум расположен... И вика, ВМРО ДПМН е јасно спомнато со име и презиме. Каде? Нигде во извештајот. Каде бе, ајде? И втора работа, вели, ВМРО ДПМН е единствена одговорност, според мен, може да има за тоа што викаат политичка поларизација. Ама таму ВМРО ДПМН има одговорност колку било која друга парламентарна политичка партија. Значи, Бојан Маричич... Какво е ова толкување сега? Не ме е јасно. Бојан Маричич од европска интеграција научил, не научил ништо. Ке него има една балканска дрскост. Една балканска дрскост на дете растено на Сребрена Лажич. Ништо повеќе. И една балканска дрскост на... толку сам, не. Балканска дрскост. Ке продолжиме да го анализираме Бојан Маричич. Време е за реклами. По рекламите, почитувани слушатели, ке дознаеме зошто Димитар Ковачевски ја прекрши долгогодишната пракса премиерот да го прима извештајот и не го прими извештајот од ГИР. Останете по кратката пауза, се враќаме назад со вториот дел од емисијата. Се враќаме назад во студиото на Радио Лидер. Ивица, Ковачевски не го прими извештајот. Дали ова преседан? Предходно се случило преми... Груевски, која беше у фајт со цел свет? Па нормално, шо му е работа? Знам, Иванов еднаш ги враќаше, како беше? Не, него само кажа ви, кадека следниот пат, ако ми дадете ваков извештај, што нема никаде македонски, ке го врати. Ама не ги врати, така? Не, бе, ама нормално си кажа, само дури сака македонски јазик да не го пишува, тоа беше... А Ковачевски... Не, не види, тоа беше сериозно збегување на грците. Бришува македонски јазик од извештај. А Ковачевски сега... Па лани го прими. Се сликаше, си заборил. Да. Насмеан, исклештен и така натаму. Значи годинава Ковачевски, дали одби да го прими? Кај беше вчера нешто? Обсе. Не бре, на пивара бил. Журка. На журка, на пивара, на место на примање, на... Да, или на посета, нешто такво, не е битно. Ана Брнабич насред кампања. Значи зависи незината професија, дали ќе сочува или не така. Насред кампања, прв ден на кампања, она наместо да е на митинг, она е у Белград, го прима извештајот. Е, што понатаму да зборам, Липчо? Не бе, у Париз да не биле... Не, денеска е. Пред 10, да, да. Пред 12 часа, значи вчера бил у Париз. Ама да. Завчера беше ова? Е, да, извештајот беше завчера. Значи не е дека немал време, имал време и требало да го направи. Еве, да, Лидер МК, става... Го цитираме експрес. По принципот, јас тебе војводо, ти мене сердареве. Тоа е. Ставот на Ковачевски, ставот на во Ковачевски избра алкохол пред дипломатија. Го
го прескокна извештајот неу за турнеја во пиварница. Страшно. Отиде во пивара на место да го прими извештајот од Европската комисија. Е, ај, видиме логиката. Видиме го паметот. Не логиката, паметот видиме го. Како се викаше, како ке се викала коалицијата меѓу СДС и ДУИ? Европски фронт. Е, каде е Европа? Европскиот... Фронт се распадна. Ја сакам ел, но повеќе сакам пиво. Така нашите новинари го зафркаваат. Ал дубен, или е лудо? Или е ненормално ова? Еве, ај, објасни ми која е логиката да идеш на... на ваква работа. Пивара Скопје посетил. Да. И Мари, чиш некои глупости. Они ако мислеле дека, дека со две-три фрази, пази. Точно е. Поминуваат тие две-три фрази, може би во 2015, 16, 17, 18, 19. Поминуваат кај еден дел од јавност. И таму веќе не поминуваат. Кој ќе ти верува? Кој ќе верува веќе на оваа работа? Кој ќе верува на... Кој ќе верува дека таму има е од Европа? Ева, ај, кажем. Што има европски кај оваа влада? Местење тендери? Европска вредност par excellence? Или, а, и баш кога го видели, па она па. Га видели онаа дрскост, бе, не ја коментиравме. Тој музеот на УЧК у Комановско. Така ја направиме посебна емисија за неја. Не, само да кажам дека да препорачам една убава колумна има на Сашо Клековски. Ја нарекол, мислам, мора да го пофалиме, ја нарекол музеј на беззаконие и неказнивост. Тоа е посебна тема у понеделник, вторник и се ја фатиме. У понеделник дури сум туку првиот дел емисијата, може да го фатиме тоа. Она што денес е тема, е тоа дека, замислете, почитувани слушатели, каков човек нас не води. Абе, отишол кој... пиво да си... Отишол на пиво, наместо да го прими традиционално, како секој премиер, секаде во секоја земја, аспирант или член на ЕУ, што оди да го прими извештајот. Еве, види се. Ова е понижување и за... За амбасадорот Гир. Ке преживе амбасадорот Гир? Мислам... Не ке преживе. Амбасадорот Гир е овде. Човекот ја представува овде Европската унија, каде што ние сме амбисни. Не зборуваме за егото на Гир. Не зборуваме за функцијата на Гир. Не, се согласам дека е... како да срамота е. Неотесано е некако. Как... Неотесано, ова е... Под секој ниво. Нели Кесмидел во Европа, така? Нели Груевски беше најголем диктатор? На таков тип, човек кој реално имаше авторитарни склоности, сега да бидем искрени и отворени. Не значи дека бил лош или добар, но реално имаше авторитарни склоности. И се гледаше тоа. Но никогаш не му се десило тоа, бе. А зошто? Зошто да му се случи, да кажем? На еден... Ме разбираш што сакам да ти кажам. Зошто да му се случи, ве те прашувам? Независно од неговата улога сега, што прави, како прави, небитно е тоа. Никогаш во историја на Бучко не му се случило тоа. На Црвенковски не му се случило тоа. На Емил Димитриев. На Емил Димитриев не му се, што беше онака. Така. Премиер за беше за 2-3 месеци на крај поишо. Заев, добро Заев. Како? На Заев не, добро. Заев е многу работа, меѓутоа не е. Кога ги анализираме дната, да. И на Заев тоа дно му се нема случај. Да не прими извештај. Не, Заев не бил глупав. Он кога градал, нели, генератив дека нешто е умело едно друго, не е будал. Он тега ќе се нацрта. Заев да беше сега на функцијата на Ковачевски, ќе излезеш и кажа, да, лоше, ама ние ќе работиме, ќе осредеме. Ме разбираш? Ќе дадеше, он таков спин ќе направеше. Много, пошто има некаква политичка интелигенција. А не ова. Со се. Да. Знае, он ќе кажеш, да, лошо е таму, ама не е проблем, ние ќе средиме, еве, сите учите, гледајте. Јас ќе направиш он некоја таква, ме разбираш. Веќе го гледам вака како. Да, ама не, така е се, реални да биде. Ке сменеш некој демонстративно. Ке снадеш, па ке сменеш два тројца министри. Ке рече, Бојан, ти шо гледаш па министер за правда, ке се расправиш, ке правиш нешто. Овој кјути трае, го нема, збор нема кажано. Иде на пивара, као да не постои европскиот извештај. А, не, мислам дека Марич чекаш овие писмава да дадат за Албанија и за Македонија. Значи, ко резултат на тој скринингот, сега има едно писмо од Европскиот Совет со одредници, демек. Што е утврдено во скринингот и што треба да се работи.
И тие беа блокирани некој месец дена и повеќе од за Албанија, Грција блокираше, за нас Бугарија блокираше. И сега нема врска, еде, писмава дојдува. Ама, како да кажам, Бојан Маричич, каде е човекот? Лепчо. Значи, прво беше министр за безпротфелј за европски интеграции Сашо Стефков, 94-та мислеше ни, а после беа вице-премиери за европски интеграции од Јане Милјовски навака. Се сетјаш за некој послаб вице-премиер за европски прашања? Мислам, во смисол, министр за надворешни работи Волко да засени... Е, кога те гледам тебе, ја викам, се сетјаш за некој појак министр за европски прашања? Сега го имам и примерот испротивен. Не е така. Добро, Ивица... јас имав среќа, мислам, нека што министр за надворешни работи беше Антонија Милошевски, кој што, со кој што бевме малтене, не би рекол партнери, него... Можам само да го пофолам. Затоа што пази две бирократии, МНР и СЕП, постојано има некои фрикции, а некој... Кој е побитен, кој е појавен? Кој е побитен, дака, е, са министрите, ако се окей, филијан, луѓе седнуваат и го решаваат тоа. Еве, денес, да. Денес отиде Ковачевски на Парискиот мировен форум. Значи, за Газа беше тоа. Премиерот Димитар Ковачевски денес заедно со повеќе шефови на држави. Даде за Газа хуманитарната помош, тоа е голем, Макрон го прави тоа. Е, се, окей. Се прави Парижски мировен форум. На Парижски мировен форум ќе се адресираат прашања меѓународни, не наши македонски. Нормално. На Македонија никој нема ни да ја спомне. А тоа ни работа, да. А не, не, Македонија нема никој ни да ја спомне на меѓународниот форум. Добро, сега... мора да сме таму, се можел да отиде Пендаровски да речеш. Не, не, можел и Ковачевски да отиде. Не викам дека не требало да отиде. Ама си има приоритети. Ама не може ти да отидеш таму, а да не одиш на она што директно ти зависи Европската унија од него. Точно, точно. Знаеш како ти... Точно. Окей, ја немам ништо против што отишол овде. Ама овде оди, каде што за Палестина сега ќе се разговара таму, и за Газа, и за овој зона прашање 2000-3000 километри, 5000 колку е од тука. Појма неам. Не, не, окей. Мислам, треба и, да сме таму. И треба да сме таму, да. Сите се таму. Но, не може ти за тоа да се замараш, а за ова твоево... Најбитното баш. Најбитното, европската интеграција, да не се замараш. Да. И ова говори една друга работа. Не да бидам. Ова говори број еден. Дека Ковачевски не ни се чувствува дека е премиер на Македонија. Така гледаш ти тоа? Па, ја ако сум премиер... Валјде има приоритети. Така. Прво нешто, ја ќе се замарам за три работи. Буџетот како е, докај ни се европски интеграции и усогласувањето со Европската унија, затоа што кон таму се стремиме. И третата работа, и економијата. Добро, да, и со првата. За безбедноста се знае, тоа се подразбира, тука нема. Ама, да. Ова ти се клучни прашања, тебе ти, без, како ти, каков премиер си ти, ако основно ти цело време европска, европски фронт ќе правева, ова ќе прави и на крај не прима извештај. Не. Има еден момент. Многу е срамота, лудо. И пази, да не заборавиме... И он знае дека Артан Груби е премиер. Он знае дека има една парт-тајм улога, дека неговата улога ќе заврши на наредните избори. И до наредните избори единствено што гледа е стратегии како да ги одложи наредните избори. Добро, ме... И сега до тогаш, што биде, биде... А ова што ми е непријатно, што има да се замарам види, за тоа. Тоа е на Ковачевски и мораме тука за две работи да да обрнем внимание. Значи оваа недела се случи една работа која што е невиден пораз за Социјалдемократскиот сојуз. Значи после распадов нели на комунизмот тие си бара улога. Улогата е најдобро тоа во европската агенда. Ме разбираш? И држаја некаков монопол во политиката, дека тие се партијата на европската интеграција. Тој монопол во позицијата актуелно успеа два пати да го разбие, еднашка која беше подпишена спогодбата за стабилизација и асоциација во 2001 година, кога се виде кој го води процесот, и второво, која беше визната либерализација исто така. Значи, тука беше јасно реално која води, кој ги води процесите, дека не ги води СДСМ. Оваа не рола. СДСМ ја изгуби европската агенда. Европската агенда отиде кај опозицијата. Што е за СДСМ? Што е пораз? Што е невиден пораз? Сега таа партија е лишена од идеолошка содржина.
работниците одамна ги заборавија, значи името веќе ирелевантно. Европската агенда овој пат, мислам, одамна тоа не било таму, меѓутоа готово, замина. Значи, ваков стратегиски пораз се случи додека палката на СДСМ ја водеше, како се викаше? Кој? Димитар Ковачевски. И, не заборавај, палката на европската интеграција ја водеше кој? Бојан Маричич. Е, така. И тие работи да си ги вака, да си ги подцртаме, ке дозволиш, нели? Не само што треба да ги подцртаме, тука треба една друга димензија сега да запамтиме. Ајде, која? Тоа е следно. Тоа е дека веќе очигледно е дека има овде серија на пораки и ово извеште е порак. Та некој ќе рече, ама вие признавате, нели, дека дека уствари се е поврзано со извештај од ЕУ, е всушност пропаганда и дека се е политичка одлука, дека таму нема администрација. Никој не го спори така тоа. Никој дека не таму постои и политика. Така е. Но очигледно е дека ЕУ си има откажано од оваа влада. Тоа е клучната порака извештај. Европската унија си има откажано од владата на Ковачевски, владата на Дуи, дека може да донесе било каква перспектива за нашата земја. Тоа е суштината, Ивица. И тоа се гледа низ целиот тој наратив кој е таму проследен. Они може да дадат, знаеш, ќе завијат во друга форма, па кренат оценката. Тие намерно во клучните прашања им дадува кецови, затоа што нив им е јасно дека оваа влада, прво, не може да обезбеди европска перспектива, и второ, им е јасно дека оваа влада ги лажеше дека може да обезбеди уставни измени. Точно. И нив им е јасно тоа. И сега они викаат, чека бе се, ти ме лажеш, мене ме правиш будала година дена. Јас сум разговарал со представници на Европската унија, амбасадори од европските земји. Велат, доаѓа, вика Артан Груби, Маричич и Ковачевски, нас не викаат, не се секирајте, имаме ние уставни измени. Не вика, им нудиме да им помогнеме, да лобираме, не насилно, нормално. Да седнеме, вика, со пратеници од партиите, да им речеме, не е толку страшно ова изглас и така натаму. Овие викаат, не се секирајте, ние тоа завршивме. И сега лажењето им се удира од глава. И ја у тоа го гледа, ја вика, чека бе се, ти ме правиш мене будала, ме лажеш година дена, се пази, ме правиш ти будала, некој си, ти можеш да, може Маричиш да излези да не лаже наш на телевизија, ВМР, криво, су ими презиме во извештајата запишано. Ама не може да го лаже амбасадорот на Холандија, амбасадорот на Франција, амбасадорот на Германија, евроамбасадорот во земјава. Не може да ги лаже високите представници на тие земји, министрите на тие земји. Не може да ја лажат Урсула фон дер Лајен дека ВМРО е криво за овој извештај. Затоа што јасно се гледа кој е крив. Чека само, еве да видиш што е разликата. Ајде. Значи, вика, нема прогрес, така, за судството, да, така? Да, да. Е, се. Ваму за парламентот дека е хаос, дека нема планирање, така? Да. За Украина, вика, и покрај, вика, вонредните состојби, законодавните задачи се исполнуваат систематски. Тој диктатура прогласи таму, што ти кажам. Да. Мислам се вака да видам. И, вика, клучните одлуки, посебно за одбраната и за безбедноста, се усвојуваат со јасни меѓупартиски, со јасни мнозинства кои што одат над партиските разлики. Ги апсат. Вика, за функционирањето на судството, Украина има, вика, некоја ниво на подготвеност и мора да продолжи со своите напори. Значи, не е нов прогрес, пази. Насред војна. Молдавија. Зборуваме за земја која во војна, во овие клучни... Молдавија, вика. Земјата значи, вака, има... само уште еднаш, да. Извини, Ивица. Зборуваме за земја која е во војна, у која ефективно не контролира... Колку, на 20% е од својата територија. И таа земја, за разлика од нас, има попозитивен извештај во однос на судството, во однос на парламентаризмот, во однос на се. Вика Молдавија. Воредна, војна состојба има прогласено да, Украина. Да, да. Као да ви објаснам? Молдавија, вика, има некој ниво на подготвеност во областта на судството. Земјата, пази се ово. Кај нас беше нема прогрес, така? Да.
направи добар прогрес во реформата на судскиот сектор. И врвот, вели, Грузија. Исто една земја која не знаеш која е на власт таму, не знаеш што се дешава. И тука судскиот систем има некој ниво на подготвеност. Ограничен прогрес, вика, е направен. Значи, и вика, добро, е двојка, така. И вика, во функционирањето и капацитетот на судството, 4 бранови на реформа, ја поправија законодавната рамка. Че ја не велам дека Македонија полоша, не е полоша од овие земји. Ама таму некој се трудил година дена, Љупчо, некој нешто правил. Баш така. Овдека шо правија година дена во судството? Ништо, тоа без прави, скандалите во судството што ми презиме им ги извадија, чесно. Е, ги видели? Значи тој ова за судскиот совет што беше разрешувањава стравотно. Како да ти објаснам? Значи веќе нема зборови со кои може ова да се каже. Зборуваме, пази, Украина, држава која не контролира над 25% од своја територија, која има воена состојба, во воена состојба секоја страда демократија, човек кој права. Нема таму демократија, какво да не можеш да, да водиш војна, и нормално што нема демократија. Да. Не можеш ти да водиш војна и да имаш демократија. Кога водиш војна, водиш војна. Украина да има попозитивен извештај од нас, мислам, да се утепаме. Е, истото важи за Молдавија, држава со сериозни предизвици. Беше симбол за сиромаштија до пред неколку години, светски фенал. Грузија со преврати, со не знае, руси влијание, вакви, онакви, се и се што. Многу покомплицирани геополитички. Ние мислиме нас не најцрно на свет, бугарите не блокирало. И не блокирали. Има земји што имаат многу посериозни предизвици од нас. Да. Еве ги набројавме. И овие што имаат многу посериозни предизвици од нас, имаат попозитивен извештај од нас. Не, пак ќе кажеме, полоши се од Македонија. Значи немаме никакви дилеми. Абе генерално се полоши, но економски во секој аспект, но во однос демократски на прогресот кон ЕУ се подобри. Благодарение на извештај правел. Да, некој нешто правел годинава. Ваму ништо спиеле. Потпишува они. Бугарски предлог готово. Се е решено. Не е така. На крајот на криштата не знам што да кажам. Не знам што да кажам. Мислам, пак ќе кажам, значи не вика никој дека се подобри од нас. Меѓутоа, некој таму нешто работил, нешто правил. Ако ништо друго... И тоа нешто е нотирано. Значи, да, овдека што да кажа тебе? Што да кажа? Што да нотираат, бе, дека... Еве, се сакаат пак задолжување со европски знаменци. А не ти кажав, пред да заминам, па правев некои разговори со адвокати, со овие од невладини веќе оценуваат со свој обвинителство. Нема да веруваш дека... Ја мислам дека... Оценките ќе бидат многу по, како да наречеме тоа, поразнородни. Кога прашуваш добро кој е добар судија, кој е добар обвинител. Нели? Добро. Многу брзо едно списоче направив од судији и од обвинители за кој што мислењето е позитивно. И замисли што се случило. Потоа почнав да копам малце под лавок. На тој списокот на судији, посебно судији кои што не поминале, посебно суди за кој што сите велат стручно судат. Нема зврски, нема влијанија, нема ништо. Замисли не поминале на изборот на суди за Врховен суд. Ова е скандал. Пази, ова е фела каде што, за жал, јавността ја нема она улога што треба да има. Лјупчо, треба за ова да се позанимаваме малце. Ке се позанимаваме. Значи, не може суди... Значи, нема човек од фелата што вика за тој и тој судија, машки е, фантастичен. На избор за Врховен суд не поминал. Прво, да... не е нормална работа. Не знам како ти кажеш. Прво се покаже една друга работа во судството. А тоа е дека... Еве, извештајот за судството е тоа. Име и презиме спомнати се проблемите. А шо очекува? Политичко мешање. Судски совет, избор, реизбор, да, таму. Но тоа вчера се шегува в еден пријател, вели, абе, знаеш како таа што беше стајена председателка на судски совет, не ни требаше да биде стајена. Викам, бе, не може сега у тебе да ти се занимава со кадровски прашања. Ек, да. Гледај, викам, баш и Бозуке, сега оне кеја таа, кеја нема да ја коментираат со име и презиме, требало, не требало, па вака ја разрешува така. Они викат, гледај, бе, тамо срамота сте, за нигде сте, баш и Бозук сте. И така треба ние да гледаме кон извештаите на ЕУ. Не, он ти дава генерална слика, дечко, за нигде си, како да ти објаснам.
И да. Пази, най-яката пропаганда на СДС, вика, ние нямаме на задуване, вика. Во 81% от погода. Не е нормална работа. Бе, не е нормална работа. Що е най-интересно, вот... Айде, айде. Еве, съобщение имат, извещават, потвърди дека ДПМН и Мицкоски са главни кочничери на Европският пати на реформите. Шо ти хаш? Покрай обструкциите на опозиция, държавата предложва да ги... Глупости. Значи, пази. Пак ја кажам, фактот дека Европската агенда, Социјал-демократскиот сојуз не само што веќе не е партија на Европската агенда, Социјал-демократскиот сојуз е партија која што е против Европската проблем за Европската агенда на земјата. Проблем е заради ова отсутство на било какво владење во Македонија, што е жалост. Не треба да биде така. Се треба да видиме една друга работа. Ајде. Треба ние да видиме како општество како да излеземе од ова. Значи, ова е сериозно за Африканци. Нас европската перспектива прво не е блокирана според со Бугарија. Mm-hmm. Второ не е оно што го збореше холандскиот амбасадор, кој на во многу раз наврати звучеше дури и расистички кон нас, така да бидам искрен. Но тој ни збореше дека не е само Бугарија проблем. Чекайте, полека, имате многу посериозни проблеми од Бугарија. Ние се ова го видовме. Со ваков извештај земја не може баш да почне преговори. Доколку сега ние се вратиме назад, Ивица, ти кој беше вице-премиер, да добиеш ваков извештај? А ке се повлечу. Искрено го збориме ова или сега пропагандно збориме? Е, па саме знаеш, мислам. Немаше да кажеш дека ова е... Тоа е на... Ти беше у време на... Нели, Гривска беше премиер, дека тоа е поради Бранко. Таков извещај дека имам. Тогаш Бранко беше лидер на опозицијата. Не, така. Мислам, ке се повлечеш, а шо ке преш? На крајот на криштата... Провиди. Знаеме ние кај слабост. Така? Така е. Знаеме ние. Мислам, не, нема логика да изиграваш нешто кога како те оценат, како шо ке те оценат. Тоа е проблемот. Е, сега. Па, до година истото ќе биде. Ајде да видиме зошто. Дај Боже да се договорат избориве да ги спојат во мај, така? Тешка работа. Тоа. Еве да се договорат да ги спојат во мај да бидат изборите. Ако не ги спојат, ќе бидат април, јуни, јули, така? Да. Доека да се формира влада август, готово, напишуваме извештајот, како ти кажам. Значи, до година треба да очекуваме нешто исто, ако не и полошо. Да, тешко. Да. Само што од следната влада ќе бараме поинаков одговор, од следната влада ќе бараме штом стигне тој документ, да се излезе со план, како да се излезе од таа криза. Значи, кажам, значи, до година нема простор. Нема простор ни за политичка пропаганда, ни ништо. Да. Е, сега, што е позитивно? Позитивно, ако да речеме во декември, еве, бараме среќа, ова, светла точка во цела оваа несреќа. Во декември ќе има еден многу битен совет на Европската Унија. Макрон ќе биде таму, Шолц ќе биде таму, Джорджа Мелони, Доналд Туск, како нов полски премиер, добро е шо он таму, Виктор Орбан, со сите... муабети кои што ги има за него, за европската интеграција на Западниот Балкан, тоа е... Едно од најголемите пријатели. Тоа со Запад што си имаат проблем него за пари, за начин на владење. Па, внатре, значи кога си внатре, други се односите, нели? Тоа е едно. А второ, пази, и во делот, за разлика од Британија, нема никакво мнозинство во Унгарија за напуштање на ЕУ. Знаеш самиот. Си да, видел тоа. Да. Да. Така што на тој европски на тој совет на Европската унија ќе се дискутира што да ни се даде нам на Западниот Балкан, како да продолжи интеграцијата, за Украина ќе се збори, за Молдавија. И ако се донесе одлука да се придвижи кон ЕУ, што не очекувам. Меѓутоа има некое придвижување. Тогаш нештата може да се терат поинако. Меѓутоа, пак ќе кажам.
какво придвижување, какви... Не, ако решат они, одат сите, ќе одиме и ние, нели? Ама како ќе што... одиме е прашање? Со кого ќе одиме? Со што ќе одиме? Да, и на крајот вој... кристата срамота е, затоа што вие мена... работи нема да... Како ти ќе одиш во ЕУ со човек кој... наместо да го прими најважниот документ поврзан со ЕУ од тековната година, иде на младо пиво у пивара. Или младо вино беше на тикве, што е концерт. Да, кој знаеш што е ова, да. Ова е некој, не знам како, фестивал на хмелјот. И на кикириките. Мислам, жите, и како ти со тој ки идеш у ЕУ? Нема, ова е преседане. Знаеш, понекогаш се срамам од себе си. Не срамам само од тач. Зошто срамам од себе си? Сум седнал, сум се образувал, сум читал, сум мучил. До ден денес го правам тоа. Водам фирма, плакам данок, секој сабајле се обидувам да донесам нешто во државава и види го резултатот, човече. Види го Баши Бозуков. Не веруваме. Ти создава нихилизам како граѓанин ова, знаеш. Да, и не треба, ама не треба нихилизам. Ова е Монти Пајтон, ама не, мене ме влече надоле тоа. Ова е веќе, ова не е ни Монти Пајтон, не знам како да ти објаснам. Страшно. Значи, ти сите мани ако ги имаш, колку и да си лош во тој извештај, ќе седнеш, ќе се соочиш со таа работа, ќе разговараш, ќе отидеш на средба со гир, јавно ќе сликаш, ќе ги дадеш критики, ќе кажеш да, прифаќаме, за нигде сме, ќе се средиме. Не бегаш. Да. Одговорен човек се однесува така. Проблеми на секој може да му се случат во животот. Може да паднеш испит, може да те остави девојка, може седа да ти се деси. Ама секоја ти се случуваат сите лоши работи, седнуваш и се соочуваш со нив. Не така, бегаш така, на фестивал на младо пиво од одговорност. Не, види, ова, ова вистина е ова. Значи, бегството е... Бегството прави кукавица, не го прави... Океј, okay, имаш лош извештај, не е проблем. Да, одговорен човек не го прави. И соочи се, кажи, така, да, имам. Така. Можам да го средам, не можам да го средам. Кога и одлучи прво пред себе пресудиш и Ковачевски, дали можеш кога ти се судира да ги средиш работи или не? Кога се судира човек со проблем во животот, ги засучува ракавите и се соочува со проблемот. Не бега од проблемот. Кукавици бегаат. Луѓе се соочуваат со проблемот и така треба, тоа, тоа треба така да го ставим и на деца. Ама ова е крајно кукавичко однесување. Многу. Многу. Ова однесување... И знаеш што е проблемот? Да. Ако е кукавичко за нив, не е проблем, ќе си носат штета. Нивното кукавичко однесување на цела држава и носи штета. Да, и има уште еден. А пази, и како се соочува со оваа работа? Се соочува со фрлање невидени пари. Ти не знам дали забележуваш што се случува со овие агрегаториве? Не, ама добро, види. Не. Ја видов овие... таа параноја вчера. Значи вака се. Знаеш од каде е тоа? Овие цела серија на медиуми на овој Джева Дерала што е... Да, ама тајм го среди тоа за неполн саат. Одма, они се го направија, тоа вложија пари, се обидува да го злоупотребат. Ама знаеш колку пари бе? Ама се обидува да го... Зашо се трошат пари? Се обидува алгоритмот да го... Да го... Но за саат време заврши приказната. Веројатно, да. Не, па самиот алгоритмот му секија кога треба да го... Кога некој се обидува да го злоупотребува и сите ги крати. Сега ги нема нигде. Да. За саат време. Толку, што, да бе, то јасно ми е што се случи. Но што е суштината? Кој е тој беше верува дека они направи прогрес во европските интеграции? Они не веруваат. И дека ВМР е крива. Они не веруваат. Кој е тој што... Ја сакам со таков да разговарам. Они не веруваат. Знаеш, кој е тој што верува дека не се... Дека цветаме во... Дека позитивно не... Клучното прашање за нифе, со шо ќе одат низ бриз? Која агенда? Бе носиме во Европа? Еве. Еве како не. Со најлошиот извештај во историја што сме го добиле. Еве како носите вие во Европа. Кај не носите? Полоши од Украина која е во војна, полоши од Молдавија која... Да, види, али, види, за судството ова беше очекувано. Значи, имаме Академија за судија и обвинители кај што... Ма не е само судството. Не е примен ни еден кандидат. Они, нели, имаше порано диктатура, еднопартиски систем и така натаму. Во однос на медиуми немаме ништо подобро од претходно. Ништо. Истата оценка ништо. Е. Најцрното време е груевистичко, која нарачки од штабови по телевизии се даваа за прилози. Јас ја следев... Е подобро. Да. Е на исто ниво од сега. Јас ја следев емисијата твоја и на Горан и морам да кажам една работа. Една многу значајна работа. Дека вие двајца бевте скромни, сега јас можам да ве пофалам, еве. Значи, вашите случаи
кои што се водат пред судството за застрашување на новинари, веќе стана култни, ако можам така да кажам. Не култни, ма стана култни во смисол, култни пред представниците на меѓународната заедница, пред светските и регионалните и домашните новинарски здруженија. Значи, навистина беше доблест тоа што и 20-та не земавте кредит за фактот дека оценката, меѓу другото, лошата оценка во делот на медиумите се темели на фактот што и ти и Горан сте под еден невиден судски прогон, тоа е едно. Јас сум во State Department, извеќе влезе на мојот случај. Согласувам. И втора работа, дека имаме сериозни сомневања, дека се злоупотребува системот за прислушкување. Еве, јас... Се злоупотребува, да. Кога сте во прашање и ти и Горан, што е... Што е посебна истражна... Јас сум прислушкуван, имам посебна истражна мерка. Uh-huh. Официјална во последните 4 години, 3,5 години веќе. Mm-hmm. 3,5 години сум прислушкуван секојдневно. Да. Значи, и пази, и ова го знам. Лошото е што е законето. Значи, да, еве. Јас ке инсистирам, кога има, сега не може тоа да го добиеме, кога има промена на власта, јас сакам да... Да ши го видам моето досие прво. Непобарање за пристап до информациите, да дознаеме од кога барем вие 20. Не бе, ја го знам датумот од кога сум. Ја немам проблем со тоа. Ја знам точно датумот. Нема да видиме зошто. И знам зошто не ми се комплет. Да видиме зошто. И знам и покрај милионски, значи ти не знаеш какви докази во моја одбрана имам изнесено, типот дека документот кој јас сум го објавил не ни бил класифициран како информација. Тоа е последното, претходно од управен суд бил декласифициран. И ја таков доказ носам на суд. И покрај тоа обвинителството не се откажува, Габриел Бубрски не се откажува од случајот, што е јасно, тој случај не се држи за мене некој да ме осуди. Тој случај се држи за некој мене да ме прислушува. Тоа целиот проблем. Тоа е разликата, ме разбираш што сакам да ти кажам. Значи, они не водат случај против мене за да ме заплашат или да ме осудат. Они водат случај за да дознаат откаде ми е мене пред нив, откаде го имам јас, извештајот од Европската комисија. Никогаш нема да дознаете со прислушување, одма да ви кажам. И друга работа. Друга работа. Тргни ги на страна и слобода на медиуми и прислушување. Мислам, ми лудо е да се кажу. Пази го сео. Мене ми водат судски процес. Обично луѓе кои им се води судски процес, знаеш дека во западна не свет многу тешко е да добијат виза, така? Да. Ја добијам виза без проблем. Е, у понеделник одам у Англија, имам виза. Случајот мој напоменат во апликација на виза. Никаков проблем. Безбедносна проверка поминувам во House of Commons во среда, ќе бидам кажи, во долниот дом на Британскиот во долниот дом на Британскиот парламент, во среда сум во живо да следам QMP. Лидер на опозиција. Патетички прашања кај нас. Таму е соочување, дуел помеѓу лидер на опозиција и премиер. Значи јас во Скопје мене не ми даваат со години акредитација да влезам во владата. Да поставам прашање. Имам членство во ЗНМ, главен и одговорен уредник сум заведен на ова радио кој е концесионер на јавна фреквенција од оваа држава издадена. Заведен сум во агенцијата за медиуми како таков. Значи, од државата не да ме сертифицирала дека сум новинар. Јас сум главен уредник регулиран од државата. Во регулаторно тело. Член сум на ЗНМ, член сум на Интернационалната федерација на новинари. IFJ. Да. И ова не е доволно за мене да ми издадат акредитација да отидам да му поставам на Ковачевски прашање во влада. А се во свет, само легитимацијата од IFJ е онака. Ти отвараат врата. Идеш во Лондон, бесплатно влагаш у музеи, бесплатно се возиш у трамвај, бесплатно сегде, ти даваат простор да влезеш на највисоко ниво, значи да седиш до... Кај што треба да седиш. Кај што треба да седиш. Во новинарската ложа, каде се соочуваат 20-та најмокни луѓе во Англија. Тука се сите министри на 2-3 метри од тебе. Сум правил интервју со Антонио Тајани, председател на Европски парламент. Јанес Јанша, премиер на Словенија. Маријан Шарец, премиер на Словенија.
не знам, сум правил интервју со Андреј Ковачев, подпредседател беше на Европски парламент, на ЕПП, кај беше там. Да. Сегде кај сум отишо, ми отвориле врата во светот. Во влада, во мојата влада, која годишно ја плаќам, само ја колку плаќам за себе и даноци, и придонеси, и се живо, не ми даваат акредитација да влезам, затоа што на некоја джукела од PR тимот тамо што е, затоа што сме објавиле како еднаш ги нарача напад на луѓи и на новинари на Гоце Делчев гробот која беше тоа соочувањето, и паднало на памет мене да не ме пушта во влада. Ето таму иде самоволјето. И сега треба да се занимавам со управен суд, треба да се занимавам со ова или со она, да се тужам со нив, зашто не ме пуштат влада. Не, бе, нема да се тужам. И нема да плачам. Ама да знаете, се врти. Е, кога ќе се сврти на другата страна, тогаш малце поинаку стојат работите. Тогаш малце навистина поинаку. Ја не сум суетен човек. Па еве се сврте, гледаш што пишува. Еве во извештајот. Е, тоа е тоа. Во извештајот. Така се врти. И сега вашата дрскост може да продолжи. Наместо да бидете цивилизирани, да речи, чекај, дај да седнеме, да разговараме, дај да им овозможиме на сите новинари да влезат у влада, вие може да бидете уште по-радикални. Ама тоа што сте по-радикални, вас ви штети, кретени едни, не ни штети нас, не знам како да ви објаснам. Вашите овој дрзок однос кој го имате вие кон мене е услов зашто ја, како ја го добив, извештајот пред вас, пред сите ваши полументи. Подршката ја немам од вас, ама кај да тропнам во Европа, можам да влезам за разлика од вас. Е, тоа е суштината, тоа е клучната разлика помеѓу нас. И колку полошо се однесувате кон нас, толку полошо е за вас, не е за нас. Мене ништо не сте ми погрешили, гајле ми е што не можам да влезам во вашата власт. Шо ќе опрашам тој? Шо знае да одговори овој кој иде на пиво наместо да иде кај на средба со Европскиот амбасада? Извини, вака малце ше имав еден емотивен монолог и вица, ама стварно више преку глава од нас. Сосема во рет. Као да ти објаснам. Сосема во рет. Еве, во делот на образованието. Остето, ајте. Не, осте, извештајот на Европската комисија ја нагласува итната потреба за одреформи во образованието во Македонија. Ивица, која беше вице-премиер, нашите дипломи ги усогласи со Германија да може лесно вака да се нострифицираат. Сега сите што идат во Германија да работат со тоа. Овие ја вратија со стојбата назад. Долг не е патот, добро е. Ама, види, на крајот на криштата се мораме да бидеме честни за една друга работа. Македонија заслужи одамна членство. Сега, да не навлегуваме во тоа колку ова земја стори, која стана збор за... И колку ова земја... Тоа не го коментираме. Да, тоа не го коментираме. Но, оно што е битно е дека европската агенда се враќа дома. Добро е. Може така да кажеме? Да. И мислам дека тука треба да ја завршим оваа емисија, затоа што веќе 1 саат поминав, Мивица. Да, а ти треба за Лондон да се спремаш, ќе треба да... Треба кофери да... Треба да кад се кофер пакуе, кад се неко радуе, како пееше да. Познатиот Бане Гара висок. Крај. И не само тоа, понеделник е доеш тука, ти блиснеме водичка, нели за... Има ли по... од Бане Гара висок, как така, по-јако нешо во екс Југославија, особено на овие не, песни, што можеш и да плачеш и да се начукаш и да се радуваш и да патиш на истата песна. Мислам дека е цела плејада на такви. На такви во пранешта Југославија. А Бога ми, пост-југославенски простор. Али Војводина води во овие работи. Они знаат дека е таква нишка. Пост-југославенски простор даде такви... Да. Да. Има нешто интересно во цел тој дух на цел оваа работа. Сепак во понеделник, затоа што летам во понеделник са бајле, ќе се потрудам, Ивица, да ќе се потрудам да заедно да завршиме барем пола од емисијава, па да летнам после тоа. Веќе тука е спремно, водичка свежа, чашата е неја таму стои. Поштовани слушатели, останете со 107.4 FM, затоа што следува одлична музика на нашиот програм.